Каде исчезнаа термините за вакцинирање против сезонски грип? На првиот ден од стартот на вакцинацијата, матични лекари во 7 часот наутро не можеле да најдат ниту еден слободен термин за пациентите. Доктори за Алфа велат дека ординациите цело претпладне им биле полни со хронично болни, кои притискале да добијат термин за вакцинирање. Добивале и закани, а некои од пациентите си ги земале документите за да се префрлат на друго место. Матичните се збунети, прашуваат како е можно сите 40.000 термини уште во 7 часот наутро да се исполнети, а не биле пуштени вчера вечер до крајот на работното време. Вчера бев втора смена на работа, проверив во 19 часот пред да заминам. Термини за вакцина против грип немаше. Утрово во 7:15 ниту јас, ниту колешките не можевме да најдеме ниту еден слободен термин. Вели докторка која сака да остане анонимна и прашува дали некој прави злоупотреба со термините за вакцинирање. За лошото менаџирање од страна на надлежните алармираат и од Сдруженијето на матични лекари. Велат нема никаква координација помеѓу матичните и надлежното министерство, бидејќи никој не ги известил кога ќе стартува закажувањето за вакцините против сезонски грип. И во вакциналните пунктови во Скопје признаваат оти интересот за оваа вакцина годинава бил многу голем. Интересот е огромен, термините се подполнети, граѓаните секоја година се вакцинираат за сезонски грип, посебно најголем интерес има кај пензионерите, односно возрастната популација над 65 години и хронично болните. Годинава за пациентите достапни се 40.000 вакцини и тие се бесплатни за граѓаните. Докторите препорачуваат вакцина против грип да примат хронично болните, старите лица, бремените жени и малите деца. Денеска, за неполни 4 часа биле потрошени сите 2000 вакцини кои ги набави Центарот за јавно здравје. За нив пациентите плаќаа по 800 денари. Инаку годинава вакцинацијата против сезонски грип доцни речиси 2 недели. Првично беше најавено дека вакцинирањето ќе почне кон крајот на октомври. Институтот за јавно здравје веќе има регистрирано 26 случаи на заболени од грип.